Година и пол ВМРО-ДПМНЕ ги променува континуитет ставовите политики, затоа што знаат до што ќе дојде, до одговорност, до промена, до крупни промени во Македонија. Тие беа тие кои што велеа дека нема да има избори во Борис Трајковски. Не Зоран Заев, Никола Груевски го убедуваше сопственото членство. Никола Груевски убедуваше дека нема да има министри. Само ќе му покажам една одлука. Ова е одлука, соопштение на ВМРО-ДПМНЕ во кој што велат дека преодна влада нема да има. Извршниот комитет тврди дека промена на премиер нема да се случи, дека промена на министри нема да се случи. Ова е одлука на ВМРО-ДПМНЕ која што е променета. Ова е став цврст на ВМРО-ДПМНЕ кој што беше променет. Никола Груевски никогаш нема да биде повеќе премиер, а веќе повеќе од половина година не е премиер. А да не збориме за одлуките кои што подоцна ги променија. Дали изборите за 24 декември, криминални какви што сака, дали изборите на 5 јуни кои што имаа намера да бидат исти такви, распишани со процесни дејствија, успеавме да ги одложиме заради тоа што нивната цел беа да организираат криминални избори, а знаат дека мора да има фер, слободни и демократски избори на кои што ќе заминат конечно во историјата.